Главниот адвокат на грчката одбрана, професорот Џеймс Крофорд, во својата официјална биографија, на која се наведени сите негови случаи и референци, не нарекува како Македонија. Професорот Крофорд, застапувајќи ги интересите на Грција во Хаг, истакна дека Република Македонија нема право да го користи своето уставно име во комуникацијата со државите и меѓународните институции, а пак на својата официјална веб страница ја условува државата тужител само како Македонија. На неговата официјална биографија на втората страна стои: Поморска расправа, Перо против Чиле, постар советник за Чиле, Советодавно мислење за Косово, постар советник за Обединетото кралство, Македонија против Грција, постар советник за Грција. Според македонските застапници во Хаг, ова објавено на неговата биографија ја отвара дилемата дали овој реномиран професор по меѓународно право верува или не во тврдењето на Грција во однос на употребата на уставното име на Република Македонија.